Вашата поддршка од небо се доживува како спас во најтешките ситуации и дури и денеска, кога ситуацијата е многу помирна и постабилна, сепак на вас сметаат. Денеска уште не е веќе ни пладне, а нашите воздухоплови, нашите пилоти и техничари веќе 5 часа се во воздух. И неколку пати асистираа во справување со најтешките пожари на целосно недостапен терен. Жртвуваа овие денови и ризикуваа многу, меѓутоа, како што ми кажавте кога ве поздравив и ви се заблагодарив, тоа е вашата задача. Ви благодарам што обврските ги чувствувате како должност и ги чувствувате како одговорност. Сакам да се заблагодарам на нашите колеги и нашите пријатели од Србија и од Словенија, кои што не трошеа време, туку навистина веднаш одговорија на повикот. И ова денеска тука покажува дека кога имаме поддршка од пријатели, можеме и брзо да се прилагодиме. Денеска сме тука во практично делот на општина Берово, но имаме, така речи, импровизиран аеродром каде што слетуваат воздухопловите, полнат гориво, успеваат во близина да најдат вода од некоја од акумулациите и веднаш можат да се вратат на терен. Тоа многу го скрати и ќе го крати времето за интервенција и им овозможува на сите овие хеликоптери да реагираат по неколку пати без да се враќаат назад во Петровец. Тоа навистина го направивме со многу голема и креативност од страна на нашите армиски претставници, со поддршка, мора да спомнам, и на Макпетрол, како и со поддршка на Рек Битола и Електростопанство, бидејќи во вакви моменти секој мора да даде таму каде што може да помогне. Сакам на сите да ви се заблагодарам, да ви честитам и да изразам мојата и наша надеж дека брзо ќе се справиме и со оваа криза. Ви благодарам.